Овој центар за остеопороза се состои значи во амбуланта во кој што е сместен апаратот остеодензитометар, кој што е најнеопходен за диагностицирање на болеста остеопороза. Ќе се унапредат условите за диагностицирањето и менаджирањето на остеопорозата. Еден од најголемите предизвици со кои се соочуваме во здравството е обезбедувањето на времен пристап до услугите за нашите пациенти.